Да, зашто ние работиме едно, мислам дека многу добро ова последниот три месеци и мислам дека кога ти работаш, секогаш има работа назад. И веќе вчера беше најлошо ден, најлошо момент. Ама денес само јас кажам да играме ракомет, and работа секогаш ќе излез. И денес беше да, не е добро дека не беше вчера, ама тоа е тоа. Да, не, ба, не комплексно, ова е, мораме да играме против Будучност секогаш и понекогаш ќе он ќе победи, понекогаш ќе ние ќе победиме. Беше многу време ќе ние не победиме, никогаш ќе не победиме против Будучност и сега ќе победиме. Мислам дека ќе гледаме што значи са сезона, ама мислам дека, ба, само мораме да гледа и напред и да оди напред. Денеска Ликич не играше, дали беше тактички тоа или нешто? Не, јас кажам на сите играчи ке мора да, кога ќе играш турнир 24 сат, две натпревари, мора да играат сите. И Лекич вчера беше многу добро и она терча и пушти две на корт и на терен. И денес беше многу, многу уморна и јас кажам, ако не можеш, јас мислам дека е подобро ќе ти одмори се и ќе Тата и ќе Неба и Санија и Луга ќе има повеќе сила ќе играат и да, тоа е тоа. Фала, фала.